Dobar den, dragi moji. Moram да признаам дека како за последно издание на пресек за оваа сезона ја имавме можеби една од најбурните недели, а сепак како што го почнавме серијалот, така и ќе го завршиме. На Запад ништо ново, барем кога во прашање се евроинтегративните процеси на Западен Балкан во Европската Унија, конкретно за Македонија и Албанија. А бидејќи датум не добивме, во ова издание на пресек ве подсетувам на првиот прилог со кој пред половина година го почнавме овој серијал. Па погледнете и сами дали нешто е сменето во изминатите 6 месеци. Од готов помпензен и долго најавуван датум за старт на преговори летечки од балон кој требаше да ја однесе земјата на патот да ги отпочне преговорите со Европската Унија, пукна уште пред границата со соседна Бугарија. Може да пукнете ако сакате што не го решив тоа прашање. Датум за преговори имаме за 12 месеци. Much later. Сум подготвен и го подготвив македонскиот народ за евентуална блокада. Да му кажуваше некој на премиерот пред две години дека неговиот брат Борисов ќе биде најголемата пречка на патот на евроинтеграциите на својот братски народ. Веројатно ни самиот Заев немаше да поверува дека може би Рама е новиот брат на Борисов, кој Бугарија несебично ќе го подржала на патот кон ЕУ интеграциите. Нашиот голем пријател, Бојко Борисов, често го нарекувам мој брат, беше овде во Скопје, во Монопол, изборуваше за македонскиот народ. Јавно во него визија. Денеска те ја признават реалността. Тие зборуваат за македонскиот јазик и македонскиот народ. Е да, брат за братно, сирење за пари. Не случајно народот ја кажал оваа стара поговорка, која и текако кореспондира со бурекот кој ни го приготвиа од кујната на соседна Софија, по меморандумски рецепт, кој најверојатно ќе остане само со празни кори, како и празните слова и флоскули на хартија за тоа колку соседите се залагаа за евроинтеграциите на земјата. Се чини од вај чекаа земјава да го реши спорот со Грција, па да стапат тие на сцена, и по цена да ги разбудат духовите на Тито и поранешна Југославија. Но се разбуди и патриотските духови на за момент под заспиените експредседатели Црвенковски Иванов, кои пак ќе останат запаметени по нивните политички ставови, но и добро намерни совети. За се сум ја крив. Ако врнело, ако имало поплава, Бранко е крив. Ако не врне, ако има суша, Бранко е крив. Ако се појави епидемија, Бранко е крив. Разумен компромис е разумен компромис. Што значи разумен компромис? Тоа е разумен компромис. Не можам да ви објаснувам. Сватете го. Не го злоупотребувате трпението на народот, оти преку глава му е на народ. За битни теми одбегнувате да зборувате два месеца, ставате закони преку ред. Овозможете ми да образложам зошто треба да ставите писмениот предлог по тој член по кој ви го посочив. 10 минути, а не 3 минути. И не лупај уште еднаш на маса. И оди времето. Јас се повикувам на член 70. Ти повикувај се кај сакаш. Јас се повикувам на член 70. Јас те повикував кој има збор за измена и дополнување на делови. По член 70 се повикувам бидејќи имам поднесено писмено. Не се повикувам по тој член на кој немам поднесено писмено. Ако ова е нивото на комуникација на народните избраници, тогаш може би до негде јасно беше зошто на два пати Комисијата за надворешна политика не успеа да обезбеди кворум за да дебатира за бугарскиот меморандум. Па така опозиционерите решија по секоја цена да го донесат Димитров, но во форма слика има, тон нема. Да, а бидејќи ова е последно издание на пресек за оваа сезона, решивме да направиме рекапитулација на најсмешните моменти кои одбележаа сезоната. Но пред да се подсетиме на нив, сепак вредно е да ги спомнеме и последните настани. Датум не добивме, со нас колегијално остана и Албанија во чекалницата. Рама пак дефинитивно е упорен шармер кој не се откажува така лесно од љубовта спрема Европската Унија, па дури и понуди и брак. Кој е упорен и чека? Ке дочека. What we can do more. We love European Union. We love all of them. They say they love us, but they are not ready for marriage. It's fine. We enjoy our freedom until we marry.
И премиерот Заев не се откажува, но од љубовта спрема Софија, вели упорноста се исплати. Ќе одам во Софија повторно и повторно и повторно и ќе барам решение. И ние во таа цел ќе успееме. Јас мојата реакција на изјавата на председателот Плевнелиев ќе ја почнам на македонски јазик. И тоа не е случајно. Тоа е мојот мајчин јазик, тоа е јазикот на кој говорел мојот татко, мојот дедо и дедото на мојот дедо. Значи, неколку генерации пред мене, кои што биле и родени и живееле уште пред да се родат Јосип Броз Тито и Сталин. Љубовта граници јазик не познава, па дури и да е платонска или на моменти невозможна. Ако го сме на ова поле, вредно е да спомнеме дека ја имавме и парадата на гордоста, втора поред. Љубовта е љубов, а нашата порака е посилна кога нашите гласови се обединети, порачаа денеска присутните на втората парада на гордоста Скопје 2021. Од Националната мрежа против хомофобија и трансфобија, која воедно е организатор на парадата, велат дека парадата е протест, но и прослава на која ги реафирмираат надежите за посолидарно, похумано и поправедно општество. Парадата ја отвори годинашниот македонски представник на Евровизија Васил Гарванлиев. Правиме чекори за подобро утро за сите нас. Бидете свои, бидете искрени, полни со љубов и енергија и нема да има никакви зидови. Да, за љубов плачеме, лажеме, но и понекогаш не спиеме. Што би рекле нашите соседи од Србија, ко се воли, тај се бие. Секој ден со Заев, како премиер, нашата Македонија губи. Одговорност за смена на власта е најголема на опозицијата. Јас со таа одговорност заспивам и се будам. Јуху, супер! Јас сум навикнат, јадеме Мицко долго време, не може да спие од мене и во ноќта, штрепа и во спотови постојано со Заев. Така да додека тој мене ме јаде, неговиот рейтинг си го подјади, не било 1,6 водството, 3,6 било, а јас верувам дека е 5,2 водството, така да само нека продолжи. Еден Мицко ќе го издржи мене, па комарците дали ги издржиме вечер. Молам? Нели живи луѓе Заев ќе јадеш? Каде си? Одморен човек и работник, па и пратеник, може да биде поефикасен. Јас ќе користам 10 дена годишен одмор. Е, таков е премиерот Заев. Никој не останува рамнодушен на неговите комплименти, па дури и ние новинарите. Особено новинарките. Благодарам, убав пролетен ден денеска и ви кажем дека сте многу убави денеска сите. И новинарките, и новинарите, посебно новинарките. Two days later. И со шлемови сте убави. Така е на терен. А кога сме на теренот на информациите, никако не смееме да ја заборавиме и нашата колешка Маргарет Кристал, која известуваше за протестите и контрапротестите за господинот Путер Маргаринковски. Граѓаните спонтано се собираат поради истрагата која се води против господинот Маргаринковски. Едни застануваат во негова одбрана со транспаренти. Мачкајте ме мене, не него. Путерот е наш, ние сме негови. Што ако е високо мастен? Ниту ние не сме подобри. Од друга страна, колега Гаврил на булеварот, пак веќе и контрапротести. Од транспарентите, кои од овде можам да ги видам, порачуваат. Како бе така он против владата? Абе ние вакви како него ги мачкаме за доруче. Инаку, колега Гаврил, непосредно пред протестот, имав разговор со неговата сопруга, која го опишува со реченицата. Прсти да излезеш, беше многу привлечен и високо калоричен. Не знам од каде излезе сега скандалот, ми рече таа. Според неофицијални извори, тој имал членска книжка од Левица, ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУИ, Алијанса и Алтернатива, а биле пронајдени по претресот во неговиот дом и други членски книжки, но и повеќе пасоши.
Според информациите на МВР, господинот Путер Маргаринковски не бил попишан на последната статистичка операција. Последен пат бил виден како го напушта вчера својот дом, послед 20 часот, а со тоа го прекршил и полицискиот час. Таква не и политичката реалност. Исполнета со протести, аболицирани политичари, дел од нив избега од лицето на правдата, дел пак фамозно со потерница како од сапуница, се бара, и што е најважно од се, се најдоа. Држава од чии граници се чинеше полесно ќе избегате отколку од училишен час, или пак може би не. Време на пандемија, граници широко отворени, а бегалците кои ги бараме транзитираат на територијата на самата земја, додека институциите си ја префрлаат топката за тоа кој и каде потврлил. После свадба тапани, или ако повеќе сакате после војна, сите генерали. Претреси на возила, распити во полиција до ноќните часови и одеднаш, оп! Да, тука сум. Еве, гледам дека сте овде во Скопје, бевте во Бексто или? Не. Цела Македонија ве бараше, полиција. Разбрав утро и затоа ми е навистина жал. Еве, доаѓам, откако дознав. Секако по сценарио на акционен филм, но со хумористична содржина, а за некој хорор. Тео Вел. I don't know who you are. Еменге. I don't know what you want. Буте бешенге. If you are looking for ransom, I can tell you I don't have money, but what I do have. Обиджуко. A very particular set of skills. Skills I have acquired over a very long career. Skills that make me a nightmare for people like you. Савејеќеќе. If you let my daughter go now, that'll be the end of it. Барвалипе керена. Not look for you. I will not pursue you. But if you don't, I will look for you. I will find you. Буте бешенге. And I will kill you. Машкарџија Ненгоро, диве Еромегоро, овтото ап. Нека ни е честит празникот, меѓународен ден на ромите. Мангава, тут мангава, е туке камерава, овоги туке меката. Ова игра, која што веќе станува хорор, а тој хорор мора да го поразиме. Ја погребаа правната држава. Дозволија да им избега пред очи затоа што така се договорија. Стилот на кој живееме, на стилот, не е веган. Односно, така не бидаме. Јас, никога што мало тоа. Вашата истрага, криминалната истрага, да даде резултат. Ама договорено ви е. Договорено ви е. И вчера душата ми се параше кога ве гледам како се препелкате пред ТВ екраните. Телевиза презента. Voy a presentarte esa la que se duerme en tu cama, la que es toda una дама, la que no te pide nada, pero le gusta lo mejor. Voy a presentarte esa. La que dice que te ama, la que nunca dice no, la que daría hasta la vida con tal de hacerte feliz. Esa mujer fue mi amiga, maldito sea aquel día, robó lo que más quería y todo por ambición. Oh,
telenovela, со едните исти актери кои со децени играат во серијалот, само своевремено ги менуваат улогите од главна во споредна. Вистинска сапуница. Опозицијата пак секогаш е тука да побара оставка на владата, а властите пак, изненадени како никогаш досега, како по втор пат, им се случи реприза на бегалка. Затоа, време е мафијата да биде поразена и ќе биде поразена. И не сакам ни да размислувам за тоа кога да се даде оставка на Оливер Спасовски. Тоа се подразбира и тоа требаше да се случи уште вчера. Додека Заев смислуваше изговори, што да каже и што да лаже за овој скандал. Спасовски ќе остане запаметен како најенергичниот бранител на криминалот, на чие чело е Заев. Но неговата оставка не е доволна. Уште поважно, потребна е оставка на целата влада веднаш. МВР постапува по закон. Постапувањето на МВР е наблюдување на јавни простори, читајте го законот, за лица за кои што постојат сомневања дека би можело да се пуштат во бегство или слично. И јас сум убеден дека таквото постапување МВР го направило, односно наблюдување на јавни простори. Затоа што знам и сум во координација со министерот за внатрешни работи. Но да ограничи слобода и права, треба да постои судско решение. Имавме музички идол, но и на политичари. За жал, исто како во политиката, не се покажаа многу талентирани во пењето, но во секој случај беше забавно да се следи ова шоу. Србију највеће пропасти. Видовја о, најгора на свијету власти. Ти пееш като едно русу магари. Ој, Србине проклета нацио. Ова е то песма, ето кој музик е текста, мислам, стварно фантазија. Ти си пао на првој песми. Тако е то кад бираш Вики за ментора. Она не може да ти објасни ни шта је акценат, ни шта је дикција, ни шта је темпо, ни шта је енергетски пратити песму како треба. Ти си пао у свим тим категоријама. Дебакал у првој песме. Певај, Дорја, певај! И зовем, зовем тебе бесана, нека траже, нека наћу га, не каже где је љубав нестала. Можда сад се деси чудо, за сада нула. Абе, нема попокварен од музичаре, ја. Какве су ово песме за име Бога? Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Мало сутра. Мисли не знам јазици. Човеков, вика да се запознаеме, јас сум Луди Марк. Викам, од кај имео, вика по Луда Мара.
Ikam pa luda mara da ne je zlatonosna. A velika ne je zlatonosna, ali je matna kako mene. Jedan tip čaše lomi oči mu krvavej. Znači kako mi počela karijera, se napred i napred vo novi pobedi so krupni čekori. Obožavateli pun krevet. Pa normalno odiš na turneji, po hoteli, samoća je tuga pregolema. Това е някакъв ужас, разбираш? Е, сега кои са моите планови за воиднина? Много сакам да имам свой приватен фестивал, защото овие што ги прават приватни, мислам гласови купуят вамо. И вака си замислам, јас пеам, раководството ме слуша и ме гледа. Па кај го на тоа, у Тунгузија го не? Зошто кога плаче народот, плаче сам. Ама кога пе, со раководството. Е, тоа ми е страшна желба. Е, ако ми се исполни сето тоа, јас на фестивалот ќе пеам за мене една вака судбоносна песна, една животна песна, химната на фестивалот. Земјо фестивалска, уважавам те, Земјо македонска, земјо умпрофорска Македонио, мајчето ти го распеавме. Ово иде два пати. Мајчето ти го распеавме. Може три. Мајчето ти го распеавме. Хеј, хеј! Thank you very much. Даниела, продолжи си зборот. Сега на Џафери му истекнува онака како турбо фолк пејачки да им дава микрофон на пратениците. Да, збори колку сакаш. Цел ден ми тупите овде со медиумите. Цел ден тупите овде со медиумите. Талат, талат, талат. Еве ви го талат овде. Тука некаде привршуваме со оваа сезона на Пресек, секако следат годишните одмори. Време е и ние да одмориме од политичарите, а и тие од нас. А се разбира, ви посакувам и вам добро здрави и благодарам што бевме вашиот избор и вашето омилено политичко шоу. Се гледаме, се надевам, со нова сезона и интересни содржини по годишните одмори. Останете со здрави. Тимче, брат, побрзо ќе го испуштам возот за Грчка, бар јас нешто да кјарам од новото име. Така е, шефе. Името не го даваме, ама за Гиро душа даваме. Ајде, здраво да. Живот, да измериме температура. Ама сеја правев тест. Ќе одам за Грчка, не ме кучи ти. Е, како е, Христијан? Добра бе? Да не брзаш? Па малку доцнам веќе. Добро, добро. Па сеја веќе. Пративме еден воз за Грчка. Уф, Жешко. Е, шо да ти правам, бе? Пак го испушти го зато.